Свечена манифестација наградување на студенти со најдобар успех. Универзитетот Гоце Делчев Штип го прослави својот 17-ти роден ден. Највисока цел е подобрување на квалитетот на студентите, поврзување со европски универзитетски алијанси, активности за подобрување на условите за работа на вработените. Ректорот Дејан Мираковски истакна дека квалитетна настава и инвестирање во научно-истражувачка работа за студентите и наставниците се приоритетите на универзитетот. Ние имаме чест во име на овој свечен ден да ги наградиме најдобро дипломираните студенти на универзитетот во текот на 2023 година, како и да доделиме благодарници на нашите соработници, институции и личности кои што допринесуваат во развојот на Универзитетот Гоце Делчев. За нас, како што кажав, највисок цел ни е подигнување на квалитетот на студентите кои што завршуваат на нашиот универзитет. Сузана Мицева според просекот е најдобар студент на Филолошкиот факултет од катедрата за македонски јазик за изминатата година. Мицева истакна дека наградата е потврда дека универзитетот го препознава трудот и ги почитува поединците кои се истакнуваат од своите колеги. Оваа награда е потврда дека Универзитетот Гоце Делчев го препознава трудот, дека ги почитува поединците кои што се истакнуваат од своите колеги, но и една порака дека понатаму државата ќе мора да ги мапира тие потенцијали и да вложува во нив, затоа што и се потребни на заедницата и на Македонија. Спомнав дека доаѓам од катедрата за македонски јазик, онаму каде што се учиме дека јазикот е најживиот дел од нашиот идентитет, каде што се потсетуваме дека за да пиеме од устата на јазикот ќе мораме изворите да ги чуваме чисти. На Свечената академија по повод 17 години постоење на Универзитетот Гоце Делчев присуствуваа министерот за транспорт и врски Благој Бочварски, пратеници од Македонското собрание, градоначалникот на општина Штип Иван Јорданов, како и ректори и делегации од универзитетите од земјава и странство. Министерот Бочварски истакна дека универзитетот се гради и развива како вистинска образовна институција, во која се едуцираат кадри кои ја гарантираат иднината на државата. Универзитетот Гоце Делчев од Штип се гради и се развива како вистинска високообразовна институција, која што секоја година и секоја генерација гради нови кадри кои што ја гарантираат иднината на државата. И од тој аспект сакам да истакнам дека секогаш во овој изминат период, во кој период сум ја имал и можноста да бидам во одредено време градоначалник, а сега и министер во владата, сум имал одлична соработка со двајцата ректори на универзитетот кои што го водеа универзитетот во овој период и морам да истакнам дека нивните заслуги се огромни. Студентите по медицина пак мереа шеќер во крвта и крвен притисок на четири локации во градот. Ја продолжуваме онаа традиција на медицински акции за нашите граѓани на градот Штип, каде што студентите од медицина имаме поставено штандови на четири локации низ градот, каде вршиме бесплатни здравствени услуги на мерење на ниво на гликемија во крвта и крвен притисок. Нашата цел е како студенти да ја кренеме свеста помеѓу граѓаните за најчестите коморбидитети на денешницата. Овој универзитет на нас студентите ни нуди можност да бидеме дел од сите студентски организации, ни овозможи да имаме двонасочна комуникација и високо ниво за дигитализација, што за нас е императив. Нашиот универзитет исто така ни овозможи да бидеме дел од студентските организации, да бидеме активно вклучени сите студенти и да можеме да ги реализираме сите наши замислени желби, идеи и да ги преточиме во големи дела. На денешната манифестација ректорот Мираковски посочи дека тенденција е да се